Сезоната на летните одмори започна, а дали и каде ќе се летува повторно зависи од буџетот. Тој оваа година во просек е повисок за 10 до 20% и самото тоа ќе натера многумина да го прескокнат одморот годинава. Други пак ќе компензираат со кратење на број на денови за летување. Најчеста дестинација на македонците и оваа година е Грција, поради близината и поради можноста да се организира апартмански аранжман по прифатлива цена. Иако најчесто сумите за престој кај јужниот сосед се движат помеѓу 65 и 90 евра по апартман дневно. Дали ќе одите на одмор летово и каде? Не. Која е причината, дали можеби поскапувањето на цените на летните одмори? Апсолутно. Да. Нема пари. До Грција ќе одиме. За преку агенција одиме, иста цена како лани. Во Грција беа истини, лани плативме, па имавме попуст. Од разговор со неколку агенции се покажува дека оваа година има интерес и за подалечните чартер патувања, бидејќи како што велат, во еден пакет цена се вклучени сите поволности, а воедно се добива и можност да се посети некоја подалечна и понеобична дестинација. Како што е се покачено, така и туристичките услуги се покачени, значи хотелите и комплетно целосните аранжмани, меѓутоа не се драстични промените, кажеме 10 до 20% се покачувањата во однос на минатата година. Заради тоа што има широка лепеза на чартер понуди од Скопје оваа година, така да голем е интересот и за Тунис, Анталија, Бодрум, Хургада. Луѓето сами си бираат, ако претходно бирале да одат 9 нокевања, сега бираат 6 нокевања за да им дојде некоја поевтина цена. На секому му треба одмор, па со самото тоа и покрај покачените цени, капацитетите за првите термини за летувања од агенциите велат дека се речиси целосно исполнети.